Здраво, драги гледачи, добредовте во новата емисија, поточно лудило од емисија, која што супер звездите денеска ја снимаат на еден прекрасен базен. Каде дојовме, дечки, денес? Денеска сме гости на базенот кој што се вика Аква Старс и се наоѓа во местото кое што се наоѓа веднаш близу градот Скопје и се вика како? Кадино! Ајде се од Кадино да им мафнеме нашите драги гледачи, да им братиме многу бакнежи, да сите оние кои што уживаат во летните горештини и да ги поканиме да дојдат овдека во Аква Старс, заедно да се дружиме и нормално да пливаме денеска цел ден. Останете со нас во оваа емисија, се надевам дека ќе имате уживање какво што сте немале досега. Уште еднаш кај многу бакнежи до сите наши гледачи. И тоа е тоа, драги гледачи. Ќе направиме кратка пауза, а веднаш потоа се враќаме овде на базенот Аква Старс во местото Кадино. Здраво, драги гледачи, за оние кои малку подоцна се вклучија во нашата емисија, денеска суперзвездите се специјални ексклузивни гости овдека на базенот Аква Старс во близина на градот Скопје, подоцно во местото кое што се вика Кадино. Дечки, како сте расположени? Да! Ќе направиме ли лудило од емисија? Да! Ај, кажете ми сега, топла ли е водата, а? Да! Денес имаме малку ветар надвор, но сепак потопло е во водата, отколку надвор. Кажете ми, кој до сега бил во Кадино порано? Има ли некој од вас дојдено порано, да? А, па скоро сите, браво. А кој е овдека од Кадино да видам некој? Да, дали имаме од Кадино? Немаме од Кадино. А сите сте од Скопје и од околу Скопје, да? Да, браво. Супер, супер. Како ви се допаѓа Кадино, дечки? Супер! Мислите дека е вака добро место, туристичка атракција? Да! Не знам дали знаат нашите гледачи, но Кадино не е познато значи само по Аква Старс, туку е познато и по она прекрасно брашно, го знаете млиното овдека во Кадино? Да! Мајките некојаш ви правеле пити од тоа брашното од Кадино, да? Е, кога ќе направа следниот пат, пита да ме викнате и мене, пошто ја такви пити многу сакам да јадам. Договорено? Да! Е, сега, е, вака да почнеме да правим муабет. Денеска Ева ни е домаќин во оваа емисија. Ева, како си? Добре. Како е водата овде? Добре. Дали ти редовно се бањаш во базенот? Да. Еве, гледачите можат да те видат како им мафташ се прво, второ како им браќаш бакнежи и трето да им кажеш колку пати ти нередовно доаѓаш овде на овој базен. Па ја нередовно доаѓам тука 7. 7 пати, значи ти секој ден си овде кај ова? Да. Браво, с кој друг овде доаѓа секој дневно, а? Имаме и други такви, браво. Кажи ми ти, Злато, колку пати доаѓаш? 7. 7 пати, а ти, Ана? Секој ден. Секој ден, значи ја ти, Злато, мој? Ја 7. 7 пати, има ли некој што доаѓа помалку овдека? Или сите доаѓате? Да, ти колку пати доаѓаш недолу? Ова ми е прв пат. А ова ти е прв пат. Е, како се чувствуваш ти, Злато, денеска овде? Супер. Дали децата треба да се бањаат во базен? Да. Еве како што гледате, драги гледачи, Аква Старс има и голем и мал базен, ете го големиот го гледате позади нас. Сега е рано наутро и се уште не е полн со капачи, но тие ќе дојдат малку подоцна. Овде има денови кога ги има по 200, по 300, па дури и по 500 или повеќе. Рекордот до сега е 960 капачи во еден ден, значи на овој прекрасен базен, од кои повеќето се најчесто деца. Дечки, што правите вие кога доаѓате на базен? Се бањаме. Се бањате, пливате? Да. А, кога гњурите, одите малце под лабоко, така? Рипаме, рипаме! Значи, гњурите, рипате, скокате. Ке ни покажете ли како се прави сега? Да! Кој е расположен еднаш сега да го видиме да скокне? А, сите расположени, браво. Добро, тоа ќе го направиме по кратката пауза, договорено? Да! А сега вака да ве прашам друга работа. Најчесто вие, кога е лето, каде сакате да одите на одмор? Кога е лето, сакам да идам на одмор во Шпанија. Леле, колку баво, ти кукле мало? У Грција. А ти, Злато? Во Америка. Леле, на сите страни од светот. Во Париз исто. И во Париз сакаме да одиме. Јас сакам да одам во Охрид, драги гледачи, се бањам во прекрасното Охридско езеро. И ти секаде, браво, Ева. Но кога е тоа невозможно и кога временските услови не ни дозволуваат или пак имаме обврски, па мора да сме тука, значи сепак ова е местото кое што ќе ги исполни сите наши сништа. Ајде сега одиме да се бањаме малце, да пливаме, да горе. А потоа ќе се вратиме повторно во разговор со суперзвездите да видиме како си поминуваат овде на базенот Аква Старс во Кадино.
Иако денес е малку ветровито, сепак мислам дека си поминуваме многу убаво. Ева, како си помина ти? Добро. Да, уживаше денес? Да. Колку пати пливаше во малиот базен? 2 пати. А во големиот? 8 пати. 8 пати, значи да кажеме дека Ева една од оние кои што денес не излезе од базенот. Браво, Збева. Сите оние кои што сакаат сега да се разладат, каде треба да дојдат? Они што сакаат да се разладат, треба да си ги пуштат оле пешкирите и да се сунчат и така ќе се оладат. Да, ги чекаме овдека во Аква Старс, значи директно во Кадино. Сите оние кои што сакаат да најдат барем малку сенка и добра журка за време на овие летни горештини, треба да дојдат овде во Аква Старс. Ајде да ги прашам сега супер звездите. Дечки, како поминавте вие? Супер! Беше ли убаво? Да! Како е водата во базенот, топла? Да! Еле, колку многу викате. А каква журка имавте денес? Супер! Супер, ајде да им мафнеме на сите што не гледа, да им кажеме фала што беа со нас. Се надевам дека убаво си помина они, исто колку и ние. Ние продолжуваме да се капеме денеска, ќе се капеме до бесмес, договорено? Да! А вие, драги гледачи, останете живи и здрави, се гледаме со вас за 7 дена од сега. Бидете поздравени од мене, од целата екипа Суперзвезда и од нашите денешни спонзори, а тоа се Аква Старс од Кадино. Поздрав, чао, до гледање, многу бакнежи. Бидете ни живи и здрави. Ве чекаме за 7 дена од сега во новото издание на емисијата Суперзвезда. Чао, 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 чао. Ајде се пливаме.